Првото училишно ѕвонче ги собра учениците во школските клупи. Детски џагор, насмеани лица, возбудени срца, особено кај првачињата, кои од денес почнуваат нов период од нивното детство. Среќни што покрај меѓусебното другарување ќе играат, учат, бојат и пеат. Јас сум среќен што ќе бидам прво одделение. Многу сакам јас да одам на школа. Зашто ти таа? Многу ми се хареса. Што ќе учите таму со другарчињата? Ќе цртаме, всичко ќе правиме. Во школа ќе пишеме и ќе играме фудбал и всичко тоа. Ќе цртаме, ќе боиме. Ќе учиме буквички. Ќе учиме букви. Всичко. Всичко. На пример, песнички сакате да учите? Да, и боиме. Да. Ќе пишеме, ќе учиме букви. За добре дојде на првачињата беше организирана приредба пред домот на АРМ. Претседателот на Советот на општина Струмица Маријан Даскаловски во свое и во име на градоначалникот Зоран Заев им посака срдечно добре дојде на најмладите ученици. Драги првачиња, ги сакам сите граѓани на општина Струмица, но најмногу ве сакам вас, дечињата. Жал ми е што не сум во можност да бидам меѓу вас на вашиот прв училишен ден, за да ви ги пренесам моите честитки, но ветувам дека во денот кога ќе бидете примени во детската организација, ќе бидам со вас и заедно ќе ја споделиме радоста за овој значаен ден. Бидете добри дечиња и бидете среќни првачиња. Ете, тоа се зборовите на градоначалникот Заев, кои со задоволство ви ги пренесувам. Кон овие зборови, јас, како претседател на Советот на општина Струмица, само ќе додадам дека вие, драги првачиња, сте нашата заедничка гордост. Гордост на сите возрасни граѓани на нашата општина, но во исто време и наша светла иднина. Во Основното училиште „Видој Подгорец“ велат дека целосно се подготвени за новата учебна година, која ја започнуваат со реновирани простории и училници. Значи, подготвени како и секоја учебна година, и оваа учебна година ја дочекавме за сите ученици. Започнуваме старт на учебната година со 1005 ученика, од кои што во прво одделение се запишани 96 ученика и распоредени во три паралелки. Задоволството од успешниот почеток на новата школска година не го криеа ниту надлежните. Раководителката на Одделението за образование Соња Чурлинова истакна дека денес 530 првачиња седнале во своето училишно столче. Очекуваат во текот на септември нивниот број да се зголеми. Училиштата во текот на летниот период ги направија сите потребни подготовки, така да сѐ што се однесува на мебелот, одредени поправки на самите објекти, она технички работи во однос на таванските површини, зидните површини, сѐ во ред и се надеваме дека ова ќе остави еден добар впечаток и на самите деца и на самите родители. Во тек е доградбата на Основното училиште „Маршал Тито“ во Струмица, а деновиве ќе отпочне изградбата на монтажното училиште во село Баница, истакна Чурлинова.